За целосна реконструкција на спортскиот комплекс Соколана потребни се дополнителни средства кои се очекува да ги обезбеди владата наредната година. Четвртата и петата фаза од реконструкцијата би се реализирале со средства во висина од околу 700.000 евра. Досега Соколана се реновираше со општински средства, освен надворешното игралиште, велат надлежните. Проблемот е во недостаток на финансии, едноставно треба да уште некаде 700.000 евра да се заврши четврта и пета фаза. Четврта фаза е, значи, поставување на столарија и изработка на фасада, и петата фаза е комплетно внатрешно уредување. Првата фаза, статика и зајакнување, обезбедување на објектот од рушење, е веќе завршена, директно финансирана од општина Куманово. Втората фаза, значи, смена на кровниот покривач, е исто така завршена и финансирана од општина Куманово. Третата фаза, значи, партерно уредување со доуредување на спортските терени, е веќе завршена, исто така финансирана од страна на општина Куманово, освен реконструкцијата на надворешното игралиште, кое што беше финансирано своевремено од Агенција на млади и спорт. Некаде, според наша проценка и според проценка на проектот, се потребни уште 700.000 евра за завршување. Чекаме повик од страна на владата, а беше дадено ветување и од страна на премиерот дека тие средства ќе бидат обезбедени. Јас тоа очекувам да се случи во теком на 27 година, со тековниот буџет во 27 година, бидејќи веќе имам разговарано на таа тема со премиерот и ние тој проект ќе го завршиме.